Гумувам председателот на комисијата за верификација да поднесе извештај со предлог решение за верификација на мандатот на членот на Советот Елена Петковска. Има збор председателот на комисијата за верификација Саша Сашек Гошева, повелете. Извештај од верификационата комисија на општина Центар Скопје. Верификационната комисија ги разгледа изборните акти и врз основа на член 155 од изборниот законник и уверението на советникот Елена Петковска, како и член 6 од даловникот на Советот на Обштина Центар Скопје, предлага да се верифицира мандатот на, за член на Совет Елена Петковска. Верификациона комисија во состав Саша Саша Гошева, Марија Бошковска-Јанковски или Илиевски. Благодарам. Отворам претрес по извештајот и предлог решението за верификација на мандатот на членот на Советот Елена Петковска. Молам кој бара збор. Бидејќи никој не бара збор, претресот го заклучувам и извештајот со предлог решението на комисијата за верификација го ставам на гласање. Јасно, меѓутоа тоа на крај ќе биде тоа. Не во оваа ситуација. Бидејќи никој не бара збор, значи, претресот го заклучувам и извештајот со предлог решението на комисијата за верификација го ставам на гласање. Кој е за, молам да крене рак. Со измената, измената после нема логика во пренесувањето. 27. Благодарам. Никој против, никој воздржан. Констатирам дека решението за верификација на мандатот на членот на Советот на Обштина Центар Скопје, Елена Петковска, е донесено едногласно со 21 гласа за, никој против, никој воздржан. Бидејќи решението е донесено, констатирам дека е верифициран мандатот на Советот на членот на Советот на Обштина Центар Скопје, Елена Петковска, едногласно со 21 гласа за, никој против, никој воздржан. Ова решение стапува во сила со денот на донесување, а ќе се објави во службен гласник на Обштина Центар Скопје. Ке ве молам, дозволете да ја водам седницата, некако денеска сте сите орни да ја водите седницата, во никој случај немам ништо против. Само нека се појави доброволец. Да. Да паче се вика тоа. Согласно член 38 од Законот за локална самоуправа, новоизбраниот член дава и подпишува свечена изјава која гласи: Елена, ќе ве молам, повторувајте. Значи, би требало, да, би требало, да. Стига е. Јас, Елена Петковска, свечено изјавувам дека правата и должностите, дека правата и должностите на член на Советот, на член на Советот ќе ги вршам совесно, ќе ги вршам совесно, и дека при нивното вршење, и дека при нивното вршење ќе го почитувам уставот, ќе ги почитувам уставот, законот, законот, прописите на Советот, прописите на Советот, и ќе го штитам уставниот поредок, и дека ќе го штитам уставниот поредок на Република Македонија, на Република Македонија. Благодарам. Благодарам и на вас. Изјавата. Thank you.
тоа е Я там уже.